Забуни за трговците предизвика новиот закон со кој тие ќе треба да водат евиденција за тоа колку кеси продале и парите да ги уплаќаат на сметка на Животна средина. За тоа ќе треба да ангажираат лице кое ќе ја води евиденцијата. Сметководителите објаснуваат дека за големите ланци на маркети ова нема да е проблем, но најголема главоболка ќе им предизвика на малите трговци, бидејќи тие ќе треба сами да ги водат работите. Зошто мислам пред се малите, бидејќи секако зборуваме за најчесто фамилиарни бизниси или бизниси со еден двајца вработени кои врзуваат, нели, едва врзуваат крај со крај, па сега треба и нешто плус да прават. Големите секако дека ќе можат полесно да се снајдат, какво и да им ставите административна дополнителна обврска. Сепак, ако трговците не водат евиденција, ќе се соочат со казни кои се движат и до 200.000 евра. Малите трговци максимум ќе треба да платат до 20.000 евра. Од Животна средина објаснуваат дека во текот на наредната недела објавена ќе биде и жиро сметката и начинот на кој трговците ќе треба да ги уплаќаат парите. Потенцираат дека идејата не е да се полни фондот со пари, туку единствена цел е пластиката да се тргне од употреба.